Изминатите 4 години общината не се задължи со нови кредити или позаймици, а скоро сите долгови се подмирени во износот по кој се дадени. Ово ни овозможува да имаме еден стабилен буџет и да имаме реализација на сите проекти од локалната инфраструктура. Според финансиски параметри можеме да кажеме дека општина Штип е можеби меѓу неколкуте во Македонија кои немаат долгови и имаат стабилен буџет. Локалната самоуправа во моментов ги подмирува тековните трошоци без проблеми. Со финансиски речник, а може да кажеме дека врските кон домашните добавувачи на 31 декември 2016 година изнесувале 10,9 милиона денари. Додека во моментот немаме нови фактурирани побарувања, односно со други зборови ни се подмирени сите обврски до овој момент. Што се однесува до странските добавувачи, кредитот кон Светска банка е сервисиран целосно, односно вратен, а додека кредитот земен од Јапонската банка Джајка се враќа редовно согласно ратите кои доспеваат. Во однос на кредитот од ЕБРД, кој што е на ИСАР, немаме никакви плакиња, бидејќи јавното предпријатие редовно си ги сервисира неговите обврски.